Пината која е. Меѓуто добро, пак ќе инсистирам јас. Но, не едно прашање. Еве, три збора, да треба да му кажеш ти основни аргумента на некој кој стварно ништо не разбира, а тие што доаѓаат, на вистина ништо не разбира. Но ние мораме... Еве, три аргумента. Да, сеаки ви одговор на прашањето, ние мораме нашата аргументација дека ние имаме врски со античките македонци, дека античките македонци не биле грци и дека Грција нема право на името Македонија, мораме тоа на сите можни светски јазици да го објавиме, да го публикуваме и што е можно повеќе да го експлоатираме. Кога јас би имал доволно средства, јас сум подготвен, јас имам во главата цела една стратегија како да действува македонската држава на пропаганден план. Колку што можам, јас тоа го остварувам, но не можам се сам да направам. Сам се борам и така. Не, значи, јас и на други кои гостувале кај мене во емисија, кои без разлика од различни профили, сум му го поставал, имав еден дечко, Данијел, од Америка, македонец. Данијел Велјановски. Велјановски, да, кој, мој пријател, да. Кој има направено 10-12 сајта, само за Античка Македонија, да. Гостуваше кај мене во емисија, едноставно го открив на македонската јавност. И сите нив сум ги прашувал, и тебе те прашувал, Не најде ли за сходно државата, не збориме дали ова влада, предходна, пред ова, не, државата, значи Македонија, власта во известен период, не најде ли за сходно да ги собере тие 20, 30, 5, 50 мина од Македонија кои ќе кажат вистината, кои ќе пропагираат, да ги изфинансира во печатење, во гостување, во дебатирање на најразлични. Вака ќе кажам, ко прво, одговорот на вашето прашање, на твоето прашање е не. За сега мене никој ме нема контактирано со таков предлог. Да каже, дај ти што знаеш, да видиме прво да видиме дали нешто знаеш, нормално. И потоа да видиме ако вреди тоа што го знаеш, да го искористи држава. Да, нормално. Затоа што ќе кажам и една друга работа, овде има и многу импровизатори кои мислат дека нешто знаат, а сушто се обични импровизатори, желни за слава, за успех и така натаму, но во суштина нивните аргументи ќе бидат побиени од секој посериозен историчар на Запад. Затоа јас сум подготвен да поднесам елаборати. Еве ја што нудам. Што знам. Да, што знам и што нудам и што мислам дека ќе се оствари. Ако ви одговара, повелете, прифатете. Едноставно да се направи едно биро на Република Македонија, каде што мозоците кои истражуваат нашето и го докажуваат на најразличен начин, еве професорите на екзактен, ти на подруг, некој трет на трет начин, едноставно да се собере целата таа енергија и да се постави во светот. Јас овде само ќе кажам една работа што мислам дека е многу битна. На сите мои книги досега рецензенти се врвни авторитети од дотичните области. Значи, за книгата «Јазикот на античките македонци» рецензент е доктор Вера Стојчевска Антиш, врвен експерт за познавач на јазикот. На книгата «Исус Христос и македонците» рецензент е владиката Агат Ангел и второто издание беше во издание на МПЦ. На книгата «Античко-македонското наследство во денешната македонска нација», прв дел «Фолклорни елементи», рецензент е доктор Трпко Бицевски, поранешен директор на Институтот за фолклорна Македонија. На книгата «Етногенетските разлики помеѓу македонците и бугарите» значи, рецензент е академик Блаже Ристовски. Со тоа сакам да кажам дека моите книги се официјално верифицирани од врвни авторитети од својата област. Пред да дојдам овде кај тебе, разбрав една весела вест, ете во рамките на сето ова. Мислам дека двајца македонски професори околу каменот од Розета што се занимават, се викнати во мај, во Сен Петерсбург, на еден светски конгрес кој се бави со пред христијанското писмо на словените и пред христијанската историја на словените. Што значи дека на еден начин официјално Русија, значи светска веле сила, покажува интерес и кажува дека имало нешто друго во рамките на словените како племе, како народ кој се селел, кој доаѓал, кој одел, нешто, вистина, која допред некоја година во Русија за такво нешто што одеше во Сибир. Па не е баш така, затоа што ја понудив докази во мојата книга ова, значи, македонско наследство, дека дури во Сталиново време,
Имало? Официалната руска историографија тврдела дека словените се идентичен народ со античките македонци, дека тие се староседовци на Балканот. Инако ова ме радува што ми го кажате, јас знам дека тие настапија на конгресот во Словенија. Во Словенија. Сега и словенците одат таму. Да, таму бев и јас покан пред неколку години, но не отидов ради војните конфликти во Македонија. Така, така. Сега и словенците одат, се справи еден цел светски форум, еден светски да, конгрес, поздно, семинар, каде што ги поканува таму член на Руската академија на науките, задолжен за за старословенската писменост, прасловенската писменост. И тоа де факто радува, значи од едно мало државиче од овде, каде отидат да дадат свој елаборат.